Се зголемува бројот на пациенти со COVID-19 кои што се лекуваат во болнички услови. Засега ситуацијата во Струмичко е стабилна и нема забележано драстично ширење на заразата како и притисок врз болничките капацитети, но во Гевгелија е алармантно. Таму бројот на новозаразени на дневна основа подолг период е двоцифрен, а преполна е и болницата со пациенти кои што имаат потешка клиничка слика. За тоа што самата недисциплина, тоа што го рече и самиот градоначалник, тоа го гледаме и ние секојдневно, самата недисциплина, непочитувањето на мерките, а и самите светски веќе истражувања кажуваат дека овој вирус најпрво ги напаѓа младите и тие го шират енормно брзо. Меѓутоа сега веќе и страдаат, што е страшна работа. Знаете дека силен млад организам може да не развија хиперимуна реакција и да не направи голем проблем на самиот организам. Така да ситуацијата е прилично алармантна во однос и на симптоматологијата и веќе на ефикасноста на лековите. Друго да не зборим и за самата вакцина. Значи ние почнахме со една вакцина, меѓутоа ако дозволиме ние вирусот да ни измутира еден-два пати, таа вакцина ќе биде веќе под знак прашање колку таа ќе ни биде ефикасна. Во болниците во земјава се лекуваат 917 ковид пациенти, од кои 350 во Скопје. Останатиот дел во другите градови соопштува Министерството за здравство. Оттаму велат дека бројот на нови пациенти со коронавирус изминативе денови е зголемен и утрово до 8 часот во Скопје имало 5 слободни места во болниците, а во ковид центрите низ земјава има околу 290 празни болнички кревети.